Ученици со посебни образовни потреби од Основното училиште Андреа Савески Ќикиш од Тетово денес учествуваа на завршна работилница за фотографија и видеозапис во рамки на проектот „Креираме заедно“, спроведуван од Скопје Филм Фестивал и невладината организација „Сината птица“. Проектот има за цел да ги вклучи типичните и нетипичните деца во културните манифестации, во случајов нивно вклучување во детската програма на Скопје Филм Фестивал. Биле организирани паралелно работилници во Скопје, Струмица и во Тетово. Крајните продукти, нивните видеозаписи, фотографии и плакатот ќе бидат промовирани на завршниот настан на отварањето на Скопје Филм Фестивал на 22 април. Во суштина, главната цел на овој проект е да извлечеме креативноста од овие деца. Многу пати креативноста на децата со пречки во развојот, децата со попреченост е неоткриена. Многу пати не им даваме шанса да се изразат. Токму поради тоа ние во овој проект ги ставивме пред еден не баш лесен предизвик, да направат фотографии, да направат видеозапис и да го изработат плакатот за Скопје Филм Фестивал. Сето ова е во рамки на една поголема заложба, да се промовира процесот на самозастапување. Односно, лицата со попреченост, конкретно децата со попреченост, сами да зборуваат за себе преку овие визуелни алатки. Сами да зборуваат за своето секојдневие, за она што ги мачи, што ги радува, за она со кое што секојдневно се соочуваат како проблем. Практично да ги стимулираме и да ги артикулираме чекор по чекор да станат своји самозастапници. Значи, општина Тетово ги поддржува сите проекти кои што се поддржани од страна на Европската Унија, исто така кои што имаат образовен карактер и посебно карактер на инклузивност на учениците од редовна настава и учениците со што ја следат наставата со посебни потреби. И овој проект е во таа насока, поради тоа што со ова се подобрува креативноста на учениците, се врши инклузија на децата со посебни потреби и на некој начин и тие да бидат дел од активностите кои што се реализираат во редовната настава. Задоволни сме со тоа што заедно со децата, учениците од Скопје и Струмица и нашите ученици ќе бидат дел на овие заеднички европски проекти. Активностите се дел од проектот „Заштита на децата од насилство и унапредување на социјалната инклузија на децата со попреченост во Западен Балкан и Турција“, финансиран од Европската Унија, а кофинансиран и спроведуван заедно со УНИЦЕФ.